Рекордни 808.888 патници се превезени на двата македонски аеродроми во првите шест месеци од годинава, што претставува зголемување за истиот период лани од околу 27%, кога беа превезени 637.683 патници, покажуваат податоците на ТАВ Холдинг. На аеродромот Александар Велики во Скопје во првите шест месеци регистрирани биле вкупно 759.244 патници, што во споредба со истиот период минатата година, кога биле превезени 610.511 патници, се забележува зголемување од над 24%. На аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид во првите шест месеци превезени се 49.644 патници, што во споредба со истиот период од 2015-та бележи зголемување од над 82%. Позитивниот тренд на континуирано зголемување на бројот на патниците на македонските аеродроми, според владата, се должи на целокупен сет на проекти и мерки кои се преземаа изминатиов период од институциите и кои секоја година резултираат со нови позитивни резултати. Зголемениот број на патници е добар момент и од општествен и од економски аспект и тој резултат на една добро осмислена и реализирана владина стратегија која што првенствено се огледа низ изградбата на аеродромската инфраструктура, концесионирањето на македонските аеродроми и стопанисувањето со истите од страна на квалитетен субјект кој што има длабок бекграунд во областа во која што работи. Секако и на субвенциите кои што ги даваме за реализација на евтините авиолетови до 23 европски дестинации кои што обезбедуваат мобилност за македонските граѓани и прилив на гости од страна во Република Македонија и секако на субвенционирањето за привлекување на странски туристи во Република Македонија, кои што исто така имаат еден значителен дел во бројот на овие патници кои што циркулираат. Од владата истакнуваат дека дополнителна важност за туризмот е и фактот што само во месец јуни вкупниот број на патници е зголемен за 22%, за разлика од јуни 2015 година, како и тоа што овие шест месеци за околу 20.000 е зголемен бројот на патници на аеродромот во Охрид споредбено со лани. Паралелно со зголемувањето на бројот на превезени патници, континуирано се зголемува и бројот на прелетите. Имено на двата аеродроми во првите шест месеци годинава се реализирани 7758 прелети, што претставува значително зголемување со оглед на фактот што во истиот период лани беа реализирани 6739 прелети. Најзастапени дестинации според бројот на патниците за првите шест месеци се Истанбул со 12,8%, Цирих со 10,4%, Виена со 5,7%, Малме и Базел со 5,1% и Лондон со 4,6%.